Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Од утре стартува конкурсот за вработување на медицински персонал во Прилепската болница. Уште една донација на опрема во болницата, овој пат од хуманитарна организација од Шведска. Во општина Прилеп 2 пожари, гори кај Бешиште, а пожарот на Радобилски рид е ставен под контрола. 19 годишна девојка прегази 81 годишен пешак во Прилеп. Времето денеска сончево и многу топло. Урбан маркетинг. Не сме повеќе на старата локација. Стара Прилепска чаршија кај Бочварите. Сега сме на нова локација. Нова катна гаража кај пазарот покрај река до Телекабел. Салон за резервни делови и сервис за велосипеди и мотори. Канонада Прилеп. Ви нудиме резервни делови за мотори, скутери, кросови, моторни пили, мотокултиватори, водни пумпи, пенти, велосипеди. Сервис за мотори, скутери, велосипеди и моторни пили. Имаме и голем асортиман на гуми за велосипеди, скутери и кросови. Контактирајте не на 071 323 062 или на 076 467 836. Салон за резервни делови и сервис за велосипеди и мотори. Канонада Прилеп. Експресна услуга и најприфатливи цени за сите клиенти. И најважно, увоз, извоз и производство на резервни делови. Канонада Прилеп. Кај нас ги имате сите делови за вашиот мотор. Кога визијата станува реалност, довербата потикнува нови чекори. Роман Прилеп, 25 години сигурен превоз на патници. Комфорно и безбедно патување, со најголема грижа за секој патник. Патувајте со Роман Прилеп. Секој ден редовни автобуски линии Прилеп, Велес, Скопје. Ваш сигурен превозник Роман Прилеп. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас. Управувајте вие со својот живот. Треба да знаеш во секое време. Со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со гласовна поддршка во студиото Гордана Цветановска. Прилепската болница се екипира. Менаџментот од ресорното министерство доби согласност за вработување на 124 лица, доктори, медицински сестри и друг персонал. Конкурсот за новите вработувања стартува од утре, посочи директорот Киро Јоновски. Добивме согласност за вработување од Министерството за финансии за сите 124 лица кои беа со договор. Значи, да, огласите ќе бидат наредниот период од утре. Значи, Прилепската болница ќе добие 21 доктор и 49 сестри и останат медицински работен кадар. Заедно со претходните 8 специјализанти и докторите кои ги вработивме, кои ги трансформиравме од приватно државно, значи само за оваа година
ќе се вработат 30 доктори. Трета донација во опрема за Прилепската болница во неполни месец дена. Невладината организација Hand Till Hand од Шведска донираше ултрасонографски ехоапарат за прегледи кај доенчињата. Превентивниот скрининг метод за рано откривање на развојно пореметување на колкови кај најмладите во Прилепската болница се применува повеќе од 30 години. Имаме нов апарат, стариот апарат го имаме во се уште во функција, меѓутоа е доста со слаба резолуција. Преискористен е, значи во вие 30 години. Во Прилеп имаме донирано претходни години за 600 до 700 илјади евра донации. Имаме донирано во болницата, а исто така во домот за стари лица имаме донирано поголеми донации, така да ние сме запознати со Прилеп, кои се проблемите во здравството со Прилеп, во домовите за стари лица. И како што спомна директорот, ние имавме долга соработка со ВАП, со Пајо. И поради тоа идејата и љубовта да поможеме за Прилеп е многу голема. И покрај ангажманот на пожарникарските служби, воени единици и доброволци, Македонија се уште се бори со сериозна огнена криза. До 13 часот денеска активни се дури 15 пожари низ државата, 7 беснеат, 4 се ставени под контрола, а 4 конечно изгаснати. Во општина Прилеп активен е пожарот кај селото Бешиште, место викано Бешишки рид, каде гори ниска вегетација. Под контрола е пожарот меѓу селото Царевиќ и селото Смолани, место викано Радобилски рид, каде е зафатена мешана шума и ниско стеблеста вегетација, и кај село Штавица кон Чумово, Волково и Прилепец, каде е зафатена ниска вегетација и деградирана шума. Инаку вчера во пожарот кај прилепските села Штавица, Чумово, Волково и Прилепец действуваше еден полициски хеликоптер со активно вклучување на противпожарникарските екипи, како и со помош на локалното население. Иако дел од пожарите се под контрола или изгаснати, надлежните предупредуваат дека ризикот од повторно разгорување останува висок поради екстремно сувото време. Апелите за внимателност и забрана за палење оган на отворено остануваат во сила, додека службите остануваат на терен и подготвени за интервенција. Девојка на возраст од 19 години вчера прегазила 81 годишен пешак во Прилеп, кој се здобил со тешки телесни повреди. На 21 јули во 18 часот 50 минути во ОВР Прилеп било пријавено дека на улица Нада Циривири во Прилеп патничко возило Опел со прилепски регистарски ознаки, управувано од 19 годишната со иницијали ЕИ од Прилеп, удрило во пешакот со иницијали МД 81 годишен од Прилеп. Во несреќата, пешакот се здобил со тешки телесни повреди, констатирани во градската болница Прилеп. Увид на местото на несреќата извршила увидна екипа од ОВР Прилеп, стои во полицискиот билтен на СВР Битола. Временска прогноза. Времето денеска претежно сончево и многу топло. Ќе дува слаб до умерен, а во западните делови повремено засилен ветер од југозападен правец. Во Прилеп сончево и многу топло со слаб до умерен ветер од југозападен правец, со максимална температура до 37 степени. Под влијание на топол бран од југ до сабота времето ќе биде сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Дневната температура на секаде ќе биде над просекот за месец јули. В петок максималната температура ќе се движи од 37 до 42 степени. Временска прогноза. Слушавте Пелагонинска хроника. Продукција Радио Пела, јули 2025 година. Уредник Гордана Цветановска. Техничка реализација Никола Димески.